На 50-тите јубилејни Илинденски спортски игри ќе учествуваат вкупно 14 екипи од општините Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево и Карбинци. Турнирот започнува на 9 јули во сабота, кога практично ќе биде церемонијата на свеченото отворање. Организаторот очекува квалитетни фудбалски натпревари на најстарата и најмасовната спортска манифестација во државата, кој сѐ уште им пркоси на неговите времиња во кои многу традиции одамна згаснаа. Низ речиси едномесечен турнирски циклус ќе продефилираат голем број млади фудбалерски таленти, кои ќе настојуваат да го привлечат вниманието на фудбалските стручњаци од регионот. Илинденските игри завршуваат на 2 август, Илинден, кога се игра финалето, а општина Чешиново Облешево за јубилејниот турнир обезбеди зголемени парични награди, при што победничката екипа покрај пехарот ќе добие 80.000 денари, а второпласираната 40.000 денари.